Го спомнавме Кочани. Тука се случи најголемата злоупотреба. Се удри на младите. Да. Ама еве, вие имавте една многу интересна вест. Ти, конкретно, каде што од убава склопена вест, јас ја видов, нели, тоа ме интригира. Тебе буквално ти ги извадија само запирките во последната реченица, така беше. Ја пренесува преку Facebook профил некој, па оди на портал, колку што разбрав, станува вест. Тука си има генеза, тука е веќе вмешана и политика. Што се случи? После Кочани имаше многу тага и гнев, сите бевме во шок. Апсолутно. Сите. И мислам дека ден денес како ќе ни текне што се случи, кога ќе ги видиме тие сцени или тие родители, не боли до срж. Е, што беше работата? Што после Кочани некои структури политички кај нас најдоа шанса да злоупотребат. Они сакаа прво да злоупотребат тагата на родителите, на семејствата и после гневот на народот.